Во Скопје има многу празни, а погодни места каде може да се насадат толку потребните дрвца. Таквите простори не е тешко да се најдат. Само треба градоначалниците малку да прошетаат низ градот и ќе ги најдат. При тоа градските челници ќе може да видат дека Скопје има и многу места каде има засадени дрвја, но тие се исушиле и молат да бидат заменети со нови садници. На пример, на главниот скопски плоштад има три дрвца кои се веќе две сезони исушени. Големо исушено дрво одамна чека да биде заменето и на плоштадот кај црквата Свети Димитрија. Во тој дел од градот, во мини паркчето пред Музеот за Холокаустот, тажно стојат повеќе суви пожолтени елки. Исто и пред Музеот на македонската борба. Празни места каде имало садници има и на улица Македонија, а тоа е тек само во најстрогиот центар на градот. Многу други мртви дрвца чекаат да бидат видени. Сега е време на садење, што се чека? Не би било сериозно ако се чека мртвите дрвца пак да оживеат.